Последните минути ке гледате вести на програмата на КТВ. Добро вечер, почитувани гледачи. Обштинската изборна комисија Неготино денеска ги врачи уверенијата на новиот градоначалник на Неготино Тони Делков и советниците избрани во првиот круг од локалните избори. 15 новоизбрани советници, новоизбраниот градоначалник на општина Неготино денеска официјално си ги добија своите уверенија, своите решенија и од денеска официјално стапуваат, што се вика, на работа. Градоначалникот, новоизбраниот градоначалник, утре ќе има примопредавање на функцијата со стариот градоначалник, а денеска во присуство на Обштинската изборна комисија на град Неготино, председателот на Обштинската изборна комисија ги врачи уверенијата на 15 новоизбрани советници. Составот е следен: 8 советници од Социјалдемократска сојуз на Македонија, 7 советници од ВМРО-ДПМН. Тоа е новиот состав. На крајот, само да напоменеме дека на новоизбраните советници им се обрати новоизбраниот градоначалник Тони Делков. Сакам само првен да се заблагодарам, оваа прилика да искористам уште еднаш да се заблагодарам на граѓаните на општина Неготино за одржаните фер и демократски избори, да се заблагодарам од овде на Обштинска изборна комисија која што се изврши професионално своите работа, да му посакам успех на сите советници и да се надеваме и да се потрудиме сите заеднички да направиме една подобра и поуспешна општина Неготино. Благодарам на сите и посакувам успех. За крај да напоменеме само дека и ги имаме и изјавите на двајца представници од партиите кои што учествуваат со своји представници во новиот совет на општина Неготино. Значи, денес присуствувавме на чинот на доделување на уверенијата за избрани советници во Советот на Обштина Неготино и избран градоначалник. Сакам од овде да искористам оваа прилика да го честитам изборот на Тони Делков за градоначалник на Обштина Неготино. Воедно да упатам честитка до сите 15 избрани колеги советници во Советот на Обштина Неготино. Да се заблагодариме на Обштинската изборна комисија која што се погрижи да целата постапка за одржување на изборите и изборниот ден и постапката по тоа бидат во една фер, демократска и нормална атмосфера. Благодариме на сите граѓани за укажаната доверба. Единствено што можеме денес да порачаме е дека ќе ги дадиме нашите напори да Неготино биде општина со која што сите ќе се гордееме. Благодарам. Добар ден на сите присутни. Најнапред да му честам изборот на градоначалникот Тони Делков. Исто така да го честам изборот на сите советници на Обштина Неготино и се надевам дека во наредниот 4 годишен период ќе го направиме Неготино, Обштина Неготино, како подобро место за живење на сите граѓани на Обштина Неготино. Благодарам. Изборите да бидат празник, да престанат сите притисоци и закани, повика денеска на пресконференција кандидатот за градоначалник на Росоман од ВМРО-ДПМН е Стојан Челазов. Почитувани, мојата денешна пресконференција е со цел да ве подсетам уште еднаш вас, граѓаните на општина Росоман, за сите наши проекти, за мојата заложба за Росоман, да стане модерна населба и пристојно место за живење. Нудејќи ви вам проекти кои со сигурност ќе се реализираат, кои се реални и се одраз на буџетот на нашата општина, не ветувајќи се, проекти кои ќе го подобрат вашиот живот и животот на вашите деца, ве повикувам на 29 октомври да изберете сигурност наспроти стравот. Стравот и омразата кои ја посеа во оваа кампања, мојот против кандидат од СДСМ има само лична карта, кој што има само лична карта од Росоман, а живее во Кавадарци над 30 години, мора веднаш да се прекине. Во изминативе години, ние во Росоман сме имали избори во кои некогаш победувало СДСМ, некогаш ВМРО-ДПМН, ама никогаш немало ваков страв, ваков прогон, ваков притисок. И вакво искористување и злоупотреба во црни кампањи дури и на лица со посебни потреби. Ова сејање на страв, посегање по чувствата на граѓаните, заканите од најлош тип, притисоците врз мене и врз моето семејство и врз членовите од мојот тим мора веднаш да престане. Почитувани граѓани, изборите мора да бидат празник за нас и за вас, затоа што се избор од повеќе опции, а никако тие не смеат да се претворат во сејење на страв и омраза. Вие треба да изберете помеѓу нас кандидатите,
Кој од нас ќе ја сработи програмата која ја нуди на вас за овие 4 години мандат за поубаво росуман, а кој нема да ја сработи или има нереална програма? Вие сте тие кои ќе одлучат кој од нас ќе ја има отворено вратата на општината, како досега во целиот мандат, дури и попладне дома, за вас и вашите проблеми, а кој нема да биде ниту во росуман. Почитувани, не смеат изборите да станат кошмар за нас, вие сте на потек. Да се стави крај на овој страв, кој го посеа лице кој не е од росуман. А се помогнати и од некои лица кои се би направиле само да дојдат до власта, мислејќи како да ја искористат од општината. Затоа ве охрабрувам да не подлегнеме под овие притисоци од најцрн тип, кои ќе завршат за 5 дена. Но немојте да дозволите овој страв да ви биде 4 долги години. На 29 октомври излезете и гласете. За мене Стојанче Лазов, кандидатот на ВМРО ДПМН и коалицијата, подреден број 13, и ставете му крај на ова безумие и овој страв кој го посеа мојот против кандидат од Кавадарци. Новоизбраниот градоначалник на Скопје Петре Шилегов вчера беше во посета на Кавадарци, како што рече да даде подршка на кандидатот за градоначалник Бетијане Китев. Па денеска сум тука да порачам на граѓаните на Кавадарци во љубош каде што ќе одиме врата на врата, да се одважат, да се охрабрат, да се приклучат на Слободарска Македонија. Кавадарцени и кавадарци заслужуваат многу повеќе од тоа што им се случуваше во изминатиот период. Кавадарци и кавадарчани ќе бидат на победничката страна со победничка Македонија. Со цел да го избереме Бетијан Китев за нов градоначалник, како би можеле заедно со него да ги размениме искуствата, јас од Скопје, тој од Кавадарци, со цел искуствата кои што во Скопје во урбанизацијата се и поголеми, да ги примениме и овдека во Кавадарци, за да на кавадарчани конечно им донесеме еден здрав, нормален, урбан живот, да работиме за локална власт која што ќе биде посветена на решавање на проблемите на граѓаните, а не локална власт која што ќе ги принудува граѓаните да слугуваат на власта. Заврши времето на локалните мутници, заврши времето на локалните шерифи, Македонија се одважи, се ослободи. Очекувам дека на 29 октомври и кавадарчани ќе гласаат во најголем број за Бетијан Китев. Бројот 19 е бројот кој што го носи животот во Кавадарци за сите. Државната изборна комисија денеска на седница ќе одлучува за барањата на ОПСЕ, како и за повеќе ставки поврзани со изборниот процес во вториот круг. Државната изборна комисија денеска ќе одржи седница на која ќе ги разгледа одобрувањата за дополнување на барањата за добивање овластување за наблюдување на локалните избори 2017 година, поднесени од ОПСЕ, Канцеларија за демократски институции и човекови права, Мисија за наблюдување на избори за меѓународни наблюдувачи и преведувачи од Амбасадата на Соединетите Американски Држави. На дневен ред се предлог упатство за гласање во вториот изборен круг, предлог упатството за постапување на избирачките одбори за гласачите, на кој документот за лична идентификација им истекол меѓу двата изборни круга, предлог решението за ставање во употреба на печати од избирачки места, како и предлог одлуката за утврдување на обликот на печатите ставени во употреба. Со заладувањето на времето ќе почне и грејната сезона од територијалната противпожарна единица. Кавадарци апелираат до граѓаните пред користењето оџаците да се исчистат и да се направи добра проверка на нивната состојба. Пред официјалниот старт на грејната сезона од територијалната противпожарна единица Кавадарци стигна апел до сите граѓани да направат целосна проверка на состојбата на оџаците, да ги исчистат, но и да ја проверат исправноста на електричната инсталација. Задолжително пред користење оџаците да се исчистат, да се направи проверка во подкровието околу изведбата на оџаците и дали во нивна близина поминува дрвена греда, дали истите се добро малтерисани и сите лесно запалливи материјали да бидат странети од близина на оџакот, апелираат од Кавадаричката противпожарна единица. Исто така им се напоменува на сите собственици на куќи со така наречен каре таван да обрнат поголемо внимание на оџаците и да ја проверат електричната инсталација.
станарите од стамбените згради да ги надминат недоразбирањата со соседите, да ги исчистат оџаците и сите дрвени плакари кои се до оџаците да бидат одстранети, бидејќи доколку се запали оџакот, се ослободува температура над 1000 степени и лесно може да дојде до запалување на дрвените предмети во близина на оџакот, укажуваат пожарникарите. Исто така, во нивниот апел се напоменува станарите да ослободат пристап до таваните и подрумските простории, а за било каква помош или информација да се обратат на телефонскиот број 193. Загина пешак во Одемир Капија. Утринава околу 6 часот во Одемир Капија на улицата Партизански одреди пред куќен број 84 се случила сообраќајна незгода при што патнички автомобил марка Opel Astra со неготински регистарски ознаки управуван од МН 47 години удрил пешак БТ 72 години од Велес кој се движел на коловозот во ист правец како и автомобилот. Од добиените повреди пешакот починал на местото на настанот, констатирано е од страна на екипата за итна медицинска помош од Неготино. Во присуство на јавен обвинител од основното јавно обвинителство Кавадарци, увид изврши екипа од полициска станица со општа надлежност Неготино, информираат од МВР. Винариите од Македонија своите вина ги промовираат во Данска. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во соработка со Сдруженијето Вина од Македонија продолжуваат со активностите за промоција на македонското вино на интернационалните пазари. Винари од Република Македонија организирани преку Сдруженијето вчера и денеска ги презентираат своите вина на пазарот во Данска. Промотивните настани се одржуваат во Копенхаген, каде што оваа година 7 винарски визби ги презентираат своите вина преку дистрибутери, увозници, хотели, ресторани, кафеани и други професионални купувачи на вино, како и пред крајните конзументи. И оваа година, при представувањето на македонските вина, посебен акцент е ставен на сортата Вранец, како најголем репрезент на македонските вина, при што се организирани 2 мастер-клас презентации за сортата Вранец, кои ги водеше реномираниот вински критичар и судија Дарал Джозеф. Промотивните настани се финансиски поддржувани и оваа година од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство преку програмата за поддршка на рурален развој за 2017 година. Данскиот пазар е еден од најпотенцијалните пазари за извоз на македонското флаширано вино, каде извозот секоја година бележи пораст. Токму поддршката и организацијата на овие промотивни настани даваат позитивни резултати во делот на градењето на брендот и имиџот на македонското вино на странските пазари. Зимското сметање на времето почнува предстојниот викенд, кога во сабота, кон недела, во 3 часот по полнок, стрелките од часовникот ќе се поместат 1 час наназад. Тоа значи дека времето во 3 часот ќе се смета како 2 часот. Зимското сметање на времето почнува последниот викенд од октомври и трае до последниот викенд во март, кога започнува летното сметање на времето. Се трошат последните дози од вакцинацијата против грип, информираат од Центарот за јавно здравје Велес. Оттаму велат дека иста е ситуацијата и во општините кои ги покрива овој центар. Последните дози од вакцинацијата против грип се трошат во Велес, информираат од Центарот за јавно здравје. Оттаму додаваат дека и во Кавадарци, Неготино, Свети Николе, Демир Капија и Гевгелија состојбата е иста. Пред една недела започна вакцинацијата против грип. Истата, велат лекарите, најмногу се препорачува за лица кои страдаат од хронични болести, а истата, според епидемиолозите, може да ја примаат и бебиња постари од 6 месеци. На високо ниво е интересот кај граѓаните кои годинава сакаат да се вакцинираат против сезонски грип. Во општините што ги покрива Центарот за јавно здравје Велес, засега нема евидентирано случај на пациент заболен од грип. Препораката на епидемиолозите и граѓаните да ги почитуваат и општите препораки за заштита од грип, како што се високо ниво на хигиена, почесто проветрување на просториите и конзумирање на повеќе свежо овошје и зеленчук.
Средот се одржа 22-от меморијал Ристо Танев со војничка пушка. Изминатиот викенд, стрелачкиот клуб Кавадарци на стрелиштето Љубаш го организираше традиционалниот 22-ти поред меморијален турнир Ристо Танев. Се разбира, и овој турнир, како и сите досега, беше организиран во стрелаштво со војничка пушка 7,9 мм. На овој турнир годинава учество зедоа 8 екипи од Кавадарци и од Република Македонија, а беа постигнати следниве резултати. Во екипна конкуренција, стрелачкиот клуб Скопје го освои првото место со испукани 227 круга. Второто место му припадна на стрелачкиот клуб Велес со 220 кругови, а стрелачкиот клуб Кавадарци се пласираше на третото место со 211 кругови. Во поединечна конкуренција, Драгослав Кудранович со 85 круга го освои првото место, инако Кудранович е член на стрелачкиот клуб Скопје. Зоран Стојчевски од Велес со 84 кругови го освои второто место, а третото место му припадна на Јовица Гелевски од Скопје со испукани 81 круг. На победниците им беа доделени дипломи, медали и пехари, а се разбира, стрелачкиот клуб Кавадарци и оваа година се покажа како одличен организатор, иако со многу организацијски проблеми, пред се од финансиски карактер, сепак не дозволија турнирот да згасне и да се надеваме дека и следната година ќе се соберат во уште поголем број да го одбележат до година 23-то издание на меморијалот Ристо Танев. Временска прогноза. Времето утре е променливо облачно, попладне со сончеви периоди и со умерен до засилен северен ветер. Утре температурата до 16 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.